Со наближување на новогодишните празници се зголемува и бројот на нелегални продавачи на пиротехнички средства. Слична ситуација денеска регистрираше и камерата на ТВ-21 на Бит Пазар во Скопје. Но продавачите не ги загрижуваа припадниците на полицијата кои стоеа на само 50 метри подолу. Секторот за внатрешни работи во Скопје, во соработка со Основното училиште Тефеус и Црвениот крст, пред учениците симулираа случај на повреда предизвикана од пиротехнички средства со цел подигање на свеста за нивно користење. Од СВР Скопје вела дека намалувањето на бројот на несреки предизвикани од пиротехнички средства покажува дека луѓето полека стануваат свесни за нивната опасност. Целна група се е малолетната популација, значи учениците од основните и средните училишта, и подигање на свеста, апелирање до учениците, а секако и до нивните родители, да не употребуваат петарди со оглед на тоа дека опасноста од нивната употреба е голема и дека може да настанат на вистина сериозни повреди. Од Црвен крст истакнуваа дека нивните активисти за време на новогодишните празници често среќаваат лица повредени од употреба на пиротехнички средства. Често знаат екипите да се среќаваат и да укажуваат прва помош на повредени од распрскуващи материи. Тоа често знае во овој тек на годината, што би се рекло од овој период, па негде до 7-8 јануари. Од СВР Скопје апелираа до родителите да не им купуваат на децата петарди и огномети и да не ги користат пред нив, бидејќи тако вид средства представуваат сериозна закана. За време на дочекот на 2016 година, две лица имаа сериозни повреди поради употреба на пиротехнички средства.